Благодарам, потпретседателе. Неубедливо, колешке. Јас ве почитувам и знам дека морате некој да се јавите на реплика, ама не е убедливо. Јас не прашав за тоа колку пари ќе потрошите, дека се многу, знам дека може многу пари да потрошите, тоа ми е јасно, затоа и протестирам на оваа говорница. Не е убедливо, се ажурираат, велите, податоците и се знае точно кои се училиштата. Па каде се, бе, колешки? Каде се? Ако они точно знаеја кои училишта, кога и што треба да се прави, мислите дека нема нешто да ни ги приложат? Дали мислите дека Мила Царовска ќе оставеше вие да ја браните овдека? Ако беше ова нешто добро, имаше одбрана, па таа тука ќе дојдеше и ќе беседеше на оваа говорница. Јас разбирам дека треба да се јави некој на реплика, ама во врска со седниците, немате мнозинство, колешке, со 62 не се прави влада. И тоа никој не ви е виновен. Она што требаше да го поддржиме, го поддржавме. Ова не можеме да го поддржиме. Премногу ја претеравте. Пето задолжување во 4 дена имате. Така да ве молам. Реплика, пратеничката Бисера.